Dneska, ne, včera dobil sem paket od Anhoča, to je Remote Augmented Reality Blaster. Inako to je pištol, kako joystick. Gledaj, da kažeme joystick za vaš telefon za programat AirGun. I pre da vi go pokažem ovaj pištol joystick kako sakate, ki vi pokažem tri slike. Ova je prvata slika, ja što ja nacrtav. Ова е втората слика. И ова е третата, но не е довршена скрос. И добро, сега да се вратиме на джойстикот пистолот. Го видовте све на кутијата, е така ќе ја покажам. Но добро, не е важна кутијата, важен е пиштолот. Значи, тука има вака и ова се тене. Иако јас го отрив ново и го инсталирав програмот на мојот телефон, но не чеше и денес пак отидов во Анхоч све да и пак не чеше и сега го инсталирав на друг телефон. Фаќа! Сега ова го отвараме. Да продолжиме. Отвараме ова и... Ова е пиштолот. Сега кутијата повише не ни е потребна и затоа можеме да го ставиме тука. Еве каков е. Црно. Тука има и джойстик и думија све. Тука се пука. Сега да ви кажам, овде се отвара ова. Се отвара за да се стави телефонот, тука се држи 3 секунди за да ви се упали, а тука се ставаат батериите, а ја више сум ставам, дека вчера во добив. Сега, ја да го взем телефонот. Окей, го вземав телефонот, сега ќе го упалим. И го палим AirGun програмата. И се, тука се поврзваш на бутите. Е, ја го палам сега телефонот. Тара, го вързвам на бутот. Е, ја го палам. Е, да ви гледате добро. Сега не ќе нешто да се пали. Е, ја го палиме. Сега ќе го ставиме. И сега треба малце време да се упали. Но ја ова ќе го изсечам. И ќе се видиме кога ќе пуцкаме. Ео тоа како изгледа. Еве мрдам со джойстикот, гледате. Тука мрдам, но се скираме на игра што се вика зомби. Ека там е десна. И инаку за мрдање вака треба, ама мене нешто не ми фаќа и затоа морам вака да мрдам. Еве ги зомбињава. Фак. Гледате, кликам на ова. И пукам. О, јако е. Инако на ова се мрдаш, се шеташ. О, фак. Тоа зомбито у белата фаца. Да го најдеме тоа сакам. Тоа е зомби сакам да го... О, тука, што с тебе вие? Колку... Ти мене најде да ме напеш. Е, ова е зомби. Ова е како клоун. Кловане, изгледа за маскен бам умрел. А ово е полицаец. Сега ќе се качем и на вториот кат. Само оваа свиња да убиеме. Е, максим тукаш упразно. Окей. И тебе да те рокнеме. Сега. Хајде бе, мрд, оди. Хајде, морам и тебе. Ти си затвореник, изгледа си се само убил. Идеме на тука, аде бе. И ја одам секојаш вако у ќоши и ги пукам. Ај, убил те. Окей, мислам дека е толку за оваа игра. Сега ќе пуштиме на друга. Сега пуштивме на друга игра која се вика Defensa.
Дефенсија, не слушај мене. Еко тука вака се држи, ја овде секогаш си дојдам на чуш и ги пукам овие. Неко нема воку звук, дека маце тука слаб звук од оваа игра. Маце појш. Но сега го рок на потаска. И пак не си. Ај, да, дека е ова видео да не биде цело време таму седам, да биде маце поинтересно. А, види, тука шо се... Кај сте, бе, браќа? Уу, тука колку биле? Некој ја прв пат вака доаѓам тука. Ај, пукајте, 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 цркните. А, ме убија. Фак, сак идеме на уште една игра, јеј. И сега за крај играта. И напишете ме доли во коментарите дали сакате ја да снимам. Да снимам игри вака, како серијал, например. И зезање се пукаме тука. Ако сакате, обавезно напишете ми доле во коментарите. Ја тука не можам да погонам ни еден. Еа. Тим би бе како... О. Лак шо излезе у месово шо и дае. Шо изделам, сеаке ми погоди. Ако фатам, е. Фати се... А, гейм овер. Добро, на тоа месото шо изегуваше личи како од Майнкрафт едно зоби. На тука ќе завршам ова видео. И добро, ако ви свиеше ова видео, ставите лайк, препатите се на мојот канал, напишете до коментарите да ви сакате уште вакви некои видео анбоксинг и да играме ова некоја пуцњава, ба, да се пуцаме. Да се пуцаме, да се пукаме. И тоа, ова е инако, ако сакате да го купите 570 денари, плюс батерии, 4, 90 денари, таму се ќе ви кажат во Анкоч, во Трковски. Ми сега све детали ви кажам, но... Ајде, добро, ќе се видиме во друга епизод. Чао!